Račun izrabotanje novogodišnje čestitke, mini skulpturi od glina, recitiranje pesni kako potvrda za nivnite potisnati emociji, нивниот неоткриен потенцијал и талент. Ако не им се даде шанса, тие остануваат затворена табу група за јавноста, но воспротивно преку дневните центри, преку процесите на инклузија во образованието, преку здруженијата на ниво на општина, им се дава можност секој според расположливите капацитети да го даде својот придонес во севкупното живење. И лицата со Даунов синдром, и лицата со аутизам, и глувите и слепите лица, сите го заслужуваат своето место на општествената скала, но необходна им е поддршката од средината, фамилијата, институциите. Во последните неколку години се прават конкретни чекори за поголема инклузија, барем во образовниот процес, што беше и темата во одбележувањето на Светскиот ден во Виница. Виница веќе 8 години има дневен престој, кој моментално згрижува 13 деца, а за работата на центарот и формата на згрижување на овие лица, осврт даде координаторот Зорка Коцев. Според председателот на порака Благица Стојулковска, напредок има во локални рамки, но грижата за овие лица треба да биде секојдневна и секаде, а не само во надлежните институции. Во рамките на денешното одбележување придонесоа и учениците од оделенска настава од двете основни училишта во градот.